Голема потрага наруен по 47-годишниот Ацо Јовановски од Каменичка Саса, лице со посебни потреби. Негови роднини, пријатели, ловџии и полицајци го бараат на местото каде го виделе за последен пат пред да се изгуби, на врвот Руен на 2252 метри висина. Овде тој пред шест дена присуствувал на меѓуграничната средба на планинарите од Македонија и Бугарија. На Руен моментот сме 10 луѓе, бараме, две групи сме поделени и едни се на планинска страна, друга сме на наша страна, наша територија, каменичка територија. Бараме и веќе шести ден од неделата како го нема, 16-ти недела, па до денес нема ни информации, ни траг, ни глас од лицето што го бараме. Ацо секоја година одел на средбите на Руен, но оваа година времето било лошо, па роднините стравуваат од најлошото. Рече, секоја година се оди тамо. Било и пред другите години, ама сега беа многу лоши временските услови. Магливо, дож. И сам е бил, сакал да си крене најверојатно веќе патот за дом и грешил е патот. Сега не знаеме дека е точно, дали е жив, дали не. Во Македонска Каменица сите го познаваат Ацо, а и пријателите и роднините потврдуваат дека тој никогаш не правел проблеми и никогаш досега се нема изгубено. Штом го нема веќе шести ден, не знаеме. Мајка му е загрижена, татко му, сите се загрижени за тоа. Он е малку со посебни потреби, не може да зборува и инвалид со едната нога, не може да ја свива, малку тешко оди. Знаејќи, тоа е страшно што тешко оди, а лошо е условите во планината, не може да оди он. Од СВР Штип информира дека Ацо Јовановски, лице со пречки во развојот, е пријавен како исчезнат од неговиот татко на 18 јули. Оттаму информира дека униформирани полициски службеници од полициското одделение од Македонска Каменица и од граничната полиција, заедно со местното население, два дена го пребаруваат теренот на Руен, а доколку лицето не се пронајде, потрагата ќе продолжи и наредните денови.